Па вака за прв пат можам слободно да кажам дека на време се донесува програмата. Минативе години на некој начин се послеше причини објективно субјективни, така да се донесеше на еден четврти пети месец. Значи сега на завршување на оваа година донесува нешто логично и во рамки на постоја има бюджетска расправа на 24-25. Мене ми е драго што во изделираната програма во рамките на стратешката програма за култура, во делот на она што работи Фондација за култура и спорт, е изгласана со замерен добар број на гласи во страна на сушетистите, програмата за 2016 година, која е инсталирана во стратешката годишна програма за 2016 година во рамки на Општина Комарово. Што ќе рече дека во овој дел што ги имаме проектите кои не се реализирани од минатата година, сме ги оставиле со можност да ги реализираме во однос на финансиските неги средства кои ќе видат соберени, односно реализирани во следната година и ставиме неколку нови програми, каде што размислуваме да се позовневи детскиот фестивал Детелинг, потоа имаме театарска работилница, потоа имаме делови на театар кои сакаме некаква пандан или мимо ова што е делови на комедија, тоа си е нешто што е традиција, што трае и треба да трае. Ние понудуваме на содржина на одредени алтернативни театри, аматерски, ако сакате, во неколку дела од различни градови во Македонија, но и од нашите соседни држави, за да има една поголема театарска понуда во ова театарско милие кое по мене сиромашно во градот, затоа даваме такви програми кои се потребни. Реков дека за мене голема работа и за чинам и за градот и за луѓето кои работат на плана култура, ова што го работиме со детскиот книговен камп, кој има 5 години јубилеј, значи почнуваме во една нова приказна, каде што се може би да рачунаме на нешто што е меѓународен книговен детски камп, со инсталирање на деца од соседните држави. Се останува и понатаму она што го работиме на планот како зададена во рамки на делегирани надлежности што ги имаме од градот и од советот. Тука е Тамбурашкиот фестивал. Значи, понудата е неде околу 2 милиона и 900 денари во рамки на реализација за следна година. Се надевам барем дека ќе бидеме во можност поголем дел од проектите да ги реализираме, се во интерес на повратување на односно на побогат културно на понуда и живеечка во делот на и музичката и во театарската и во ликовната дејност, да нашите се идеме на една варијанта да нашите помлади категории, да не кажам јуниорски, од детски ликовен камп, од градски детски хор, од тамбурашка школа, да имаме на поголема понуда, за да тој подмладок даде поголеми резултати во, рекол, во една поголема културна понуда во град.